На денешен ден во 1493 година Кристофоро Коломбо отплави од пристаништето Кадис за второ патување во новиот свет, кое го открие во 1492 година. Во 1513 шпанскиот истражувач Васко Нуњез го премина Панамскиот канал и стана првиот европеец што го видел Тихиот океан. Во 1555 година склучен е мирот во Аугсбург помеѓу германскиот крал Фердинанд I и лутеранските кнезови, изедначувајќи ги правата на протестантите и римокатолиците. Во 1744 година роден е кралот Фридрих Вилхелм од Прусија, кој се бореше против Француската република од 1792 до 1795 година за време на неговото владење од 1786 до 97 и анектираше големи делови на Полска. Во 1823 година српскиот писател и реформатор на јазикот Вук Стефановиќ Караџиќ доби почесен докторат од Универзитетот во Јена. На овој датум во 1849 година умре австрискиот виолинист, диригент и композитор Јохан Штраус, кој му даде на виенскиот валцер класична форма и го направи популарен низ цела Европа. Компонираше повеќе од 150 валцери, а најпознатите се Звуци на Рајна и Радецки марш. Во 1866 роден американскиот биолог Томас Хант, основач на генетиката, добитник на Нобеловата награда за медицина во 1933 година за откривање на функцијата на хромозомите при пренесување на наследни особини. Во 1896 година роден е Алесандро Пертини, председател на Италија, најпопуларниот италијански политичар од Втората светска војна. Станал член на Социјалистичката партија на Италија во 1918 година. Поминал многу години во фашистички затвори, учествувал во движењето за отпор во Втората светска војна, а потоа бил пратеник и сенатор. На овој датум во 1897 година роден американскиот писател Вилијам Фокнер, добитник на Нобеловата награда за литература во 1949 година. Во 1906 година роден е рускиот композитор Дмитрий Шостаковиќ, првиот меѓу музичките уметници на Советска Русија што се здоби со меѓународна слава. Тој успешно ја комбинираше руската традиција и модерната западноевропска музика и разви свој музички израз. Тој ја напиша монументалната Петта симфонија и за време на блокадата на Ленинград во Втората светска војна, Седмата Ленинградска симфонија. На овој датум во 1932 година шпанската провинција Каталонија доби автономија, право на знаме, локално собрание и јазик. Автономијата беше укината во 1939 година кога диктаторот генералот Франко дојде на власт. Во 1943 Советската црвена армија го ослободи Смоленск во Втората светска војна, една од последните значајни упоришта на германските нацистички сили во СССР. Во 1956 пуштен е првиот трансатлантски телефонски кабел помеѓу Обен, Шкотска и Вуфаундленд, Канада. Во 1959 година, разочаран од политиката на владата, будистички монах го уби премиерот на Цейлон, Шри Ланка, Соломон Бандаранајке во Коломбо. Во 1970 година умре германскиот писател Ерих Марија Ремарк, познат по својот антимилитаристички роман Ништо ново на запад. Неговите романи беа забранети во нацистичка Германија и тој беше принуден да емигрира. Во 1973 година тројца членови на екипажот на првата американска вселенска станица Skylab 2, кои поминаа 59 дена во орбитата околу Земјата, слетаа на Пацификот.
Во 1992 година Москва и Вашингтон отфрлија еден од последните остатоци од студената војна, дозволувајќи им на русите и американските новинари и бизнисмени кои работат во Русија, односно во САД, слободно да патуваат. На овој датум во 2011 година умре Вангари Мута Матаи, кениски активист за животна средина и прв африканец добитник на Нобеловата награда за мир. Во 2012 година американската компанија Tesla Motors воведе соларни станици за полнење електрични возила. Станиците беа поставени на 6 места на калифорнискиот автопат, што овозможува подолги патување на овие возила. Во 2016 година јорданскиот новинар и писател Нахед Хатар е убиен пред судот во Аман, каде што му се суди за објавување карикатура која се смета за навредлива за исламот. На денешен ден во 2017 година се одржа референдум за независност на Курдистан од Ирак, на кој присуствуваа над 72% од жителите на Курдистан, од кои повеќе од 92% гласаа за независност.